Заврши реновирањето на основното училиште Круме Кепески во општина Кисела Вода. Училиштето доби нова фасадна топлинска изолација и нов кров, а старите и дотраени прозори се заменети со нови. Со оваа обнова училиштето стана енергетски ефикасно. Енергетската обнова на училиштето е проект на општина Кисела Вода, цементарница Усје и UNDP, за чија реализација се обезбедени 11 милиони и 300 илјади денари. Кога ја воочивме состојбата, фактичката состојба на објектот, дека е во незавидна и дека проценивме дека треба подхитно да превземеме мерки за негова реконструкција. Она што беше најкритично беше кровот. Сѐ уште постоеа азбесните плочи, на некои од местата беше поприлично беа оштетени и честопати се случуваше при поројни дождови училиштето да прокиснува. И влагата внатре во самиот објект, навистина, посебно во зимските услови, се чувствуваше. За реконструкцијата на кровот на училиштето и негова изолација средства обезбеди UNDP. Успеавме да ги намалиме трошоците за да може општината да ги пренамени за други намери. Намаливме емисијата на стакленички гасови во придонес на климатските промени и обезбедивме подобри работни простори и училници за да може вработените и учениците да го поминуваат своето време. Директорот на цементарница Усје Борис Хрисафов истакна дека ова не е прв заеднички проект со општината. Цементарница Усје е една од ретките компании во општина Кисела Вода кои покажуваат општествена одговорност и учествуваат во заеднички проекти со општината.